Vladimir Georgiev, реплик кени. Не, не, не. Vladimir Georgiev. Кени реплик. Vladimir Georgiev. Почитувани колеги пратеници. Исклучи. Собранието. Исклучи го микрофон. Имам право на процедурално. Мое деловничко право е процедурално да зборувам. Јас како пратеник во Собранието на Република Македонија имам право. Georgiev. Georgiev Vladimir Lishoev Foltoren nuk kje fjall. Georgiev, në kushtet të ja govornitata. Georgiev. Në imate dobije në zbur. Lishoev Foltoren, Georgiev. Тргнете го Ѓорчев од говорница, обезбедување, тргнете го Ѓорчев од говорница. Тргнете го од говорница, нема збор. Тргнете од говорница. Ајде. Илија. А да ќе го трне, нема збор. Ќе го стане. А барам три пати да се трне, нема збор. Пауза 10 минути. Пауза 10 минути. 10 минути пауза.